тука е да кажеме има одредена бројка на пример сега да кажеме не знам кој број на луѓе, ако се соберат потписи, едноставно и да не сака тој самиот, тој ќе биде отповикан. Меѓутоа, тоа е лесно да се направи таков механизам. Меѓутоа не се случува во такви држави со отворени листи. Луѓето ако се види дека за жена му си купил нешто со службени пари што бил на пат, се дознае, веднаш самиот мора да си даде оставка, затоа што ќе биде така застрамен пред луѓето, ако не си даде оставка веднаш, што тие едно што ќе го отповикаат, второ што нема да смее да искочи на улица, ќе го плукаат сите како си смееш да крадеш од народни пари. А кај нас си мангуп, ако крадеш, а глуп и будала си, ако не крадеш од народни пари, па ти си нормален, сите крадат, се нашо. Се нашо, да. Тоа е тотално створил простор за надпревар во квалитет. Бидејќи секој ќе сака да покаже повеќе, за да добие наклоноста од граѓаните. А бака му е на тас нададено број 3, број 4, број 5 на листата. Со отворени листи се бираат луѓе со највисок квалитет, најстручни, со најдобра историја во животот што се покажале, да кажем. И што год ќе каже некој, ама ќе го погрешиш, ќе избереш ваков и таков човек. Кој год да го избереш пратеник или советник, тој после мора да го оствари тоа што го ветува. Често пати и мора да работи во интерес на народот и на државата. Што ќе му каже партијата или што ќе биде он лично заинтересиран, тоа веќе е неважно. Тотално 180 степени се менуваат и затоа подитно на Македонија е потребен овој воведување на систем со отворени листи.